Утре без некоја поголема промена не очекува слична временска состојба на денешната, па така и во текот на утрешниот неделен ден ќе имаме, речиси на секаде, стабилна временска состојба, ќе биде претежно сончево и топло со мала до умерена локална облачност, но повторно само во некои делови од земјава ќе има услови за краткотрајна и локална нестабилност. Ветерот слаб до умерен претежно од јужен правец кој ќе биде поизразен долж по Вардаријето. Топло што се однесува до температурата, максимумот за Скопје утре до 24 степени. Пријатна дневна температура и во Куманово и Велес 23, Тетово и Гостивар 22, Маврово 15, овде очекуваме да има услови за краткотрајна попладневна нестабилност. Крушево 17, во Прилеп и Девар 20, Битола 19, Охрид и Претор утре со пријатна дневна температура, таму максимум до 18 степени. Во Гевгелија утре прогнозирана максимална дневна температура до 25 степени, Демир Капија и Радовиш 23, Струмица 22, Кавадарци и Дојрани таму утре стабилно, сончево, сумирено облачност и топло со дневна температура над 20 степени. Берово 19, Крива Паланка 22, Штип, Виница и Свети Николе утре максимална дневна температура до 23 степени. Во текот на следните денови не очекуваме да има некоја поголема промена на временската состојба, што значи на повеќе места ќе биде стабилно и сончево, сумирена облачност, но ќе има услови за краткотрајна појава на нестабилност и во текот на следните денови, сепак повеќе услови очекуваме да има во вторник попладне. Ќе биде топло, максимумот за понеделник до 26, вторник 27, во среда дневна температура од 19 до 26. Останете со програмата на Телма и пријатно!